Општина Виница ја реконструираше најфреквентната улица во село Јакимово во должина од 850 метри. Во опфатот претходно беше заменета старата азбестна водоводна мрежа со нова полиетиленска на дел од улицата. Асфалтирањето започна од влезот на селото па се до излезот кај раскрсницата која води кон селата Истибања и Црн Камен. Оваа улица е во должина од 850 метри, а меѓутоа претходно, пред некој ден, ги заменивме на дел од улицата и старите азбестни цевки и поставивме нова водоводна мрежа со нови полиетиленски цевки. Така да се надеваме дека граѓаните, жителите на село Јакимово се задоволни со оваа инвестиција, инаку оваа инвестиција е во вредност од 2,5 милиони денари. Средства се обезбедени дел од буџетот на општина Виница, дел од јавното претпријатие за државни патишта. Минатата година реконструкцијата ја направивме од градот Виница до село Јакимово, точно до влезот на селото. Еве сега продолжуваме и до самиот излез на селото. Ова е најфреквентниот дел во Јакимово и сите жители на село Јакимово мора да поминат токму по овој дел. Ова е продолжение на претходно асфалтираниот патен правец од Виница до влезот на селото, со што се комплетира целата траса од Виница до излезот на село Јакимово. Вкупната инвестиција на овие два зафати е во вредност од 2,5 милиони денари.